Ние, вашите сограѓани, што на првите парламентарни избори не избравте да бидеме ваши претставници во Собранието на Република Македонија, почитувајќи ја вашата изразена волја на референдумот од 8 септември, успеавме прв пат во историјата Македонија да ја етаблираме во светот како независна и самостојна држава на суверени граѓани. До вас, граѓаните, го упатуваме следниот повик. Ние ја имавме историската можност во ваше име да ги удриме темелите на нашата независност. Ја донесовме Декларацијата за независност и сувереност на Република Македонија, ја донесовме уште на 25.1.1991 година Декларацијата за нашата јасна определба за членство во НАТО и Европската Унија. Ја донесовме одлуката за референдумот од 8 септември 1991 година. Го донесовме Уставот на Република Македонија, со која од правен аспект ја заокруживме државноста на Република Македонија. Согласно претходните чекори, успеавме Република Македонија да стане членка на Обединетите нации. Од денешна временска дистанца, мислиме дека ги направивме вистинските чекори во вистинско време. Во 1993 година, приемот на Република Македонија во Обединетите нации беше условен со прифаќање на спогодбата со Република Грција и мислиме дека не погрешивме. Тогаш исто можевме да кажеме дека сакаме Обединетите нации, но без референцата ФИРОМ, меѓутоа каде ќе бевме денес? Денеска нашето членство во НАТО и ЕУ повторно е условено со прифаќање на уште една спогодба со Република Грција. Мислиме дека ако го направиме истото, повторно нема да погрешиме. Затоа ние, уставотворците, мислиме дека денес имаме право да ве повикаме вас, граѓаните на Република Македонија, заедно да направиме уште еден вистински чекор во вистинско време. Почитувани граѓани, вие со право можете СДСМ и Зоран Заев да ги почитувате или не. ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски да ги почитувате или не. ДУИ и Али Ахмети да ги почитувате или не, како и сите други политички партии и нивните лидери, но Македонија мора да ја сакате. Вашите ставови кон политичките партии и лидери искажете ги на избори. Ова е референдум. Ние веруваме дека вистинска одлука на 30 септември е да се излезе на референдум и да се гласа за. Ве повикуваме оттука, од Македонија, да верувате и вие заедно со нас да излезете на гласање и да заокружите за. Ве повикуваме уште еднаш Македонија да направиме вистински чекор во вистинско време. Пратеници од првиот парламентарен состав на Република Македонија.